Имам еден предлог. Ако се падне петка, утре повторно се гледаме. А ако се падне глава, никогаш повторно нема да се видиме. Што правиш? Луѓе од шекер. Тогаш сигурно не знаеш приказната за шекерната девојка. Не ја знам. Е па вака. Шекерната девојка била најубавата девојка од своето место, но бидеќи била од шекер, се плашала да му пристапи на човекот што ѝ се допаѓал. Затоа што топлината од преградката или од бакнешот можел да ја стопи. Но кога желбата станала поголема од можноста да исчезне, решила да го бакне. И од бакнешот се стопил мал дел од незината усна. Шекерната девојка помислила на загубата, но таа било незначително мала во однос на чувството што тој бакнеш го дал. И решила дека ќе биде од обратна страна на сигурност. Или на опасна. Секогаш ја замислувам ова девојка срекна во моментот кога исчезнува. Ало, добар ден. Јас сум Елена. Дали ќе сакате да поразговарате со мене?